И оваа среда во точно 20 часот ви велам добровечер директно од студиото на Канал 5 телевизија. Драги наши лото пријатели, почитувани гледачи, добре ни дојдовте во 15-тото коло по ред. По 15-ти пат за оваа година ја тестираме среќата со надеж дека ете токму вечерва ќе ни се падне она главна премија, нашата седумка, вредна 10 милиони денари. Да не го заборавиме и Џокерот. Знаете дека во овој период Џокер премијата изнесува 1 милион денари, а тука ни е, се разбира, и црвеното топче кое ви носи дупли суми на добивки. Па ајде да започнеме да видиме какви се добивки ќе ни донесат вечерашните извлечени лото и Џокер броеви. Три прекрасни дами имам овде со мене во студиото, кои што ми прават друштво. Добровечер за вас. Елена Стемановска Тортевска е вечерва во улога на претседател. Елена, во името на комисијата, повели, обрати се на сите кои што не следат во овој миг. Дали е сѐ во најдобар ред? Така е, драги гледачи, нема што многу да задолжиме на времето, може само да им информираме дека може да започне и ова излекување. Така, имаме зелено светло од комисијата, подготвите се вие во својот дом. Одиме со краток џингл и потоа можеме да ги извлечеме среќните лото броеви. Така, ајде најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 15-то коло е 2 716 290 денари. Има одиграно 90 543 лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 358 145 денари и, како што знаете, 10 милиони денари изнесува нашата седумка. Ви посакувам многу среќа, драги лото пријатели. Топчињата може да паднат токму сега. Ова вечерашно коло го започнуваме со бројот 34. Првиот лото број е бројот 34. На ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 10. Го извлековме бројот 10, 34 па 10. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. А ние продолжуваме понатаму, на ред е третиот лото број. Заокружете го бројот 23. Го извлековме бројот 23. Потсетувам уште еднаш, нашата седумка изнесува 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. На ред е четвртиот број. Следниот извлечен број е бројот 17. Го извлековме бројот 17. Веќе имаме добивки со четири погодоци. 300 денари изнесува оваа добивка, како што гледате. 50 добивки сега за сега. Следниот број го извлековме, тоа е бројот 27. Заокружете го бројот 27, доколку го имате на вашето лото ливче. Веќе имаме добивки со пет погодоци, сега за сега седум петки и многу добивки со четири погодоци. На ред е шестиот број. Запишете го бројот 1. Шестиот лото број е бројот 1. Се зголемија добивките со четири погодоци, многу петки, сѐ уште немаме добивка со шест погодоци. Останува седумката да ја чекаме во некоја следна прилика, но се надеваме на добивка со шест погодоци. Ова е последниот извлечен број, тоа е бројот 19. Го извлековме бројот 19 и овој број ни донесе две шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 34, 10, 23, 17, 27, 1 и бројот 19. Добитната комбинација гласи вака: 1, 10, 17, 19, 23, 27 и бројот 34. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Извештајот ни покажува дека вечерва имаме две шестки со вредност од 146.077 денари. Со пет погодоци имаме 82 добивки со вредност од 2375 денари и со четири погодоци имаме 1281 добивка со вредност од 300 денари. Погледнете, во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 10 120.000 денари, што значи фондот за седумка почнува да се зголемува. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. Две шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. Оние кои што вечерва, за жал, не се најдоа на списокот на среќни добитници, нека не очајуваат и нека бидат постојано во игра, затоа што можеби идниот пат ќе им се насмевне среќата. Како велат, со среќата никогаш не се знае. А сега, пред да продолжиме понатаму, за сите трагачи по возбуда, забава и добивки, едно потсетување за нашата авантуристичка игра со инстант лозот „Остров на скриеното богатство“. Ајде да го погледнеме прилогот. Вистинско време е трагачите по забава, добивки и возбуда да се впуштат во авантуристичка игра во потрага по скриеното богатство. Сè што треба да направите е да ги следите стрелките на полето за гребење во форма на мапа. Потрагата е забавна, а гребењето во правец на стрелките може да ве одведе до главната премија од пет добивки по 1 милион денари или други бројни парични добивки. Не пропуштајте ја шансата за само 70 денари до добивка од 1 милион денари и други вредни парични добивки со инстант лозот „Остров на скриено богатство“ во сите продажни места на Државна лотарија. Семејството на среќни добитници постојано се зголемува, а Државна лотарија е во исчекување да ја раскаже секоја ваша среќна приказна. Така, искористете ја можноста да станете добитник на 1 милион денари токму со овој инстант лоз „Остров на скриеното богатство“. Побарајте го овој инстант лоз во сите продажни места на Државна лотарија. Покрај овој лоз имате можност да освоите и други фантастични премии токму од нашите инстанти, па одберете ја вашата инстант игра, вашата среќна гребка и радувајте се на освоената добивка. 1 милион денари можете да освоите со овој инстант лоз. Исто така, 1 милион денари можете да освоите со инстант лозот „Макси Златна рипка“. И не заборавајте дека 10 милиони денари можете да освоите со инстант лозот „Мега милионер“. А сега, подгответе се за нашата втора игра, „Џокер“. Одиме со џингл. Ако сте се вклучиле во оваа игра, бидете внимателни, да се информираме само накусо за уплатата и фондот на добивки и потоа можеме да стартуваме со извлекувањето. Вкупната уплата е 402.330 денари. Фондот на добивки е 201.165 денари и вечерва премијата на Џокерот изнесува 1 милион денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Ова се извлечените броеви. Првиот број на Џокерот е бројот 7. Вториот број е бројот 6. Третиот број е бројот 8. Запишете 0. Претпоследниот број е бројот 7. И последниот број е бројот 8. 768 078. 768 078. Да видиме што ни донесе овој број. Неофицијалниот извештај ни покажува дека Немаме добивка со шест, но погледнете, имаме една петка вредна 55.782 денари. Честитки до овој среќен добитник. Со четири погодоци имаме три добивки со вредност од 8.883 денари. Со три погодоци имаме 25 добивки со вредност од 1066 денари. Потоа со два погодока имаме 243 добивки со вредност од 110 денари и со еден погодок имаме 2264 добивки со утешна вредност од 30 денари. И во следното коло играте за 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Честитки од мене, од целиот тим на Државна лотарија и Канал 5 телевизија до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакаме повеќе среќа во некое наше следно коло. Не заборавајте дека потребно е да бидете постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Се гледаме идниот пат. Довидување.